Почитувани, неспособноста на СДСМ се плаќа со човечки живот. Несоодветно регулираниот сообраќај вчера резултираше со сообраќајна несреќа на улицата Борис Сарафов, при што 10-годишно дете заврши со тешки телесни повреди и скршен череп. Ова е втор ваков случај во рок од две недели, а четврти во рок од пет месеци. СДСМ ништо не презема и ситуацијата секојдневно е се полоша. Градоначалникот Наумовски, кој пред да седне во градоначалничката фотеља бараше итни мерки од МВР и општината со цел намалување на сообраќајните несреќи, сега откако шест месеци е градоначалник не презема ништо за зголемување на безбедноста во сообраќајот. ВМРО-ДПМНЕ бара Наумовски неодложно да преземе мерки со цел зголемување на безбедноста во сообраќајот. Наумовски треба веднаш да постави соодветна светлосна сигнализација, лежечки полицајци и да побара зголемена полициска присутност на улиците Борис Сарафов, Ѓорче Петров, Воин Драшковци во Хром, Македонска војска и на уште неколку локации каде што е забележано дивеење во сообраќајот. Граѓаните на Ѓорче бараат конечно решение. Дивеењето по улиците мора да запре, бидејќи човечкиот живот нема цена. Власта мора да преземе мерки во заштита на граѓаните и да прекине ова безредие. Ви благодарам.